Немало законски начин како да им се даде отказ на така наречените рамковни вработени, ако одбијат работа во некоја од институциите. И покрај тоа што 1350 луѓе со години земаат државна плата, а седат дома, не може да бидат избркани, потенцира вице-премиерот Артан Груби. Непосредно пред напуштањето на функцијата, тогашниот министер за администрација Дамјан Манчевски рече дека за 3 месеци ќе се најде решение за овие луѓе, а ако тие не сакаат конечно да тргнат на работа, ќе им бидат прекинати договорите. Сега Груби тврди дека треба да се донесе посебен закон за оваа категорија административци. Нема законска можност за тоа да се реализира. За жал, во некои од институциите самите вработени не ќе да одат, во некои други случаеви институциите не ги прифаќа затоа што би преферирале секако нови вработувања. Затоа и најавив можеби и усвојување на посебен специјален закон само за оваа категорија со кој што би било обврзително и институцијата и вработениот да го прифатат распределувањето. Рамковните седеле дома, но не по нивна вина, вели Груби, и покрај тоа што признава дека тие одбиваат работа. Некои од нив не ги примале ниту институциите. Процесот бил почнат, но не сакаше да каже кога ќе заврши. Неблагодарно било да се даваат крајни рокови за финиш на овој долгогодишен процес. Не би било благодарно да зборувам за рокови 2, 3 месеци, 5 месеци, 6 месеци, но е апсолутен приоритет на владата, е во владина програма, е во исто така нашата партиска програма и за мене представува приоритет распределувањето на тие што зимат плата веќе се дома не по нивна вина. Груби истакна дека ќе се залагал да нема нови вработувања во администрацијата се додека не се решат рамковните. Сепак ситуацијата на терен е поинаква. Секојдневно има огласи за ангажирање на нови кадри. Последното истражување на Центарот за граѓански комуникации покажа дека вработувањата во министерствата се зголемиле за 3% во последните 3 години или за 540 луѓе.